инфективните или заразните болести, во последниве децении се абсолютно на врвот избија незаразните болести, кои се некаде причина за 63% од причините за смртта, по некои статистики и до 80% од причините припадјаат на незаразните така наречени болести, кардиоваскуларни болести, хронична бубрежна болест, хронични респираторни болести, карциноми и така натака и така натака. Нешто што нема врска со инфекцији, вие порано да туберкулозата, која хараше, се мислеше на тоа, тоа се тие болести падна на дното на причините и на проблемите медицински и социјални и така натака и економски во општеството. Така да дебелината е една од тие состојби која го оптеретува светот, дури има податоци дека од дебелина умираат повеќе луѓе отколку од подхранетост. Добре. Се смета во сиромашните земји. Бидејќи, иако сиромашни земји, и таму има премногу дебелина заради несеодветна исхрана, заради нетрадиционални некакви социјални норми, каде што пред се жените доминираат таму, каде жената не излегува од дома, не пешачи, стои дома и така натака, само дома што работи, а цело време внесува храна, не ги троши тие калории. И од тие причини, дебелината како индиректен и директен директна причина за бубрежната болест е земена како еден проблем и затоа Светскиот ден бубрежа го облежува ова нешто, особено што дебелината и како зголемен метаболизам на организмот го оптеретува бубрежот, односно единицата основна негова функционална нефрон, па тој повеќе филтрира, повеќе се мачи, така се исцрпува, така и индиректно преку тоа преку појавата на многу повеќе диабет кај пациенти кои се дебели, многу повеќе диабет има, многу повеќе хипертензија и така натака и така натака. Бубрежните заболувања и прекомерната тежина е темата на која што денес разговараме и веќе имаме гледачна линија која што сме сигурни дека ќе постави прашања поврзано со оваа тема и секако нашиот денешен гостен примариус доктор Любинко Трпеновски ќе ви даде соодветен одговор. Добар ден за кого? Ќе ве замолам само да го намалите тонот на телевизорот, за да можеме подобро да се чуеме. Повелете во програмот. Добар ден. Повелете. Многу поздрав на вас и на докторо. Сакам една информација за бубрежна болест, полицистични бубрези. Добро. Да ми доктор одговори што треба, како треба да се продолжи веко. Јас. Така, ви благодариме за јавувањето. Ете, од тие чести бубрежни заболувања, да, секако. Да. Полицистични бубрежи се во нашава држава, а и во тоа често се мешаат со едни состојби на цисти во бубрези, кои се апсолутно не алармантни и така натака, треба само да се прадат, и полицистична бубрежна болест, која е најчесто наследна, се јавува кај во едно семејство. Таа наследност варира од директна појава кај секој потомок до од 3 до 4 потомци кај еден се јавува и така натака. Ова е една од причините исто така за појава на хронична бубрежна болест, односно за откажување на бубрезите. За среќа кај овие пациенти намалувањето на функцијата на бубрезите настанува во подоцнешните години, значи 55-та некаде година, и тука имаме постепено намалување на функцијата на бубрезите, односно покачување на оној маркер креатин кој ни е многу важен за процена на функцијата. И нешто што како совет за ова бубрежна болест во сите медицински напастви стои, треба да се внимава прво да доколку е можно, мада љубовта нема граници, да двајца потомци на фамилии со полицистични бубрези да не склопуваат брак. Сурово, непријатно, меѓутоа да се спречат последиците од такво нешто. Второто е да се проверува почесто функција на бубрезите преку уреа и креатин. Мислам што кажа во разговорот пред емисијава дека фондот здравство, фондовскиот пакет стои кај матично дека еднаш годишно проценка на бубрежна функција,
да се проверуваат инфекции, бидејќи инфекциите можат уште повеќе да влошат оваа состојба. Меѓутоа, и доколку овие пациенти стигнат дури до диализа, за нивна среќа тоа малку преостанато ткиво што убредот, ги лачи оние битни хормони, како функција на убредите, пред се еритропоетинот, кој е одговорен за крвната слика, и обично овие луѓе, иако на диализа, не се анемични, не се слабокрвни, дури имаат многу повеќе, многу посилна крвна слика, нали така, отколку другите пациенти, кои чиј проблем, еден од доминантни проблеми е анемијата, односно слабокрвност. Така. Нека се навратиме малку наназад, конкретно на ета темата која што оваа година го одбележа Светскиот ден на бубрегот, а тоа е бубрежните заболувања и прекомерната телесна тежина. Колку во Македонија ете имаат лицата проблеми со бубрезите како резултат на прекомерната телесна тежина? Дали имате некои статистички официјални податоци или можеби неофицијални податоци? Македонија мисла дека само една студија е правена таква, просто Стојчева од нефролошката клиника. И та има утврдено дека со разни статистички анализи дека директна последица на дебелина и проблем со бубрезите, односно настанување на хронична бубрежна болест, некаде околу 10 до 15%, мислам 13, нешто посто беше. Меѓутоа, дебелината влијае директно, како што кажав, на функцијата на бубрезите, на нивно зголемено работење, прецена таа единка нефрон, која, како кај диабетот, филтрирајќи што повеќе мокарача, се исцрпува и полека се ствара, така наречена, гломерулосклероза, односно се ствара сфиброзно ткиво, каде што тие единки, кои ги има милион во секој бубрег, пропаѓаат постепено и така постепено влијаат. Многу е битно исто така, кога од кога потекна дебелината. Најопасно кога дебелината датира од детска возраст. И тоаш многу побрзо и многу порано тие пациенти имаат манифест на бубрежна болест, хронична бубрежна болест. Така да инаку во светот навистина е овој проблем многу алармантен. Последните податоци од Светска здравствена организација што Македонија ги испратила се од 2014 година, каде што во Македонија имаме податок дека 36% од луѓето имаат прекомерна телесна тежина, меѓутоа 25% се дебели. Ако не зборувам да објаснам што е дебелина, што е прекомерна телесна тежина, значи универзален еден параметар кој што се користи, мада има и други параметри, е body mass index или индексот на телесна маса, која е едноставна формула, каде што телесната висина се дели со телесната тежина, се дели со телесната висина на квадрат, што значи телесната површина. И се добива некоја си вредност, која најчесто е од 15 до над 40. Нормална телесна тежина или телесна маса е во обсегот од 18 до 25. Од 25 до 30 body mass index, значи дека е прекомерна телесна тежина. Меѓутоа, све што е на 30 е дебелина. И дебелината е Светска здравствена организација третира како болест. Значи има и таа дебелина се класифицира во три класи, така наречени прва класа до 35, од 30 до 35, од 35 до 40 и над 40 како најекстремна дебелина. Доколку дебелината доведе до бубрежни заболувања, може ли со незино намалување да се превенира, односно да се спречи понатамошен развој на заболувањата? Многу интересно прашање, кое баш вчера имаше професор Тасич од детската клиника, но предавање во кој кажа дека дури и со артифицијално намалување на масата, значи со липосукција или со тие модерни методи, кај дебелите има податоци, еден кейс репорт баш имаше изнесе, каде што има подобрување на бубрежната функција доколку се намали телесната тежина, односно масно ткиво, бидејќи дебелината, односно прекомерна телесна тежина е наднормално надолжување на масти во организмот, кои наштетува на човечкото здравје. И не само на бубрезите, се разбира. Така. Повторно имаме гледач на линија. Добро утро, повелете. Добар ден.
Добар ден, убав и срекен ден вам и на вашиот гостин. Вака едно прашање. Ја како дете сум боледувала од бубрези, меѓутоа сега сум малку пуна и која одам, се заморувам и отечуваат ми нозете. И се потам. Од ошто може да биде тоа? Дали може да биде од бубрезите или од срцето? Толку ви благодарам за одговорот. Ви благодарам и вам за јавувањето. Болест бубрежна во детска возраст, не знаеме која. Сега во возрастна господја која има тегоби со физичката активност и со потење. Тоа се три општи неспецифични симптоми каде што може да се поврзат со бубрезите, меѓутоа секако и со кардиоваскуларниот систем, меѓутоа секако и со штитната жлеза. Така да треба преглед кај интернист да му ги кажат тие тегоби, да направи проценка на бубрез, да направи проценка на тироидеа, да направи проценка на срцето и да даде соодветна терапија. Мислам дека не би требало, а доколку има зголемена телесна тежина, се разбира дека треба да поведе сметка и за тоа. Така. Премалку спомнавте и ти гледачката спомна дека во детската возраст имала бубрежни заболувања и вие спомнавте и детската клиника. Колку кај децата се забележени, колкав е процентот на бубрежни заболувања кај нив? За жал, кога зборуваме за бубрежни болести воопшто, редко каде ќе најдете, особено во овој регион и во Македонија се разбира, екзактни податоци за тоа нешто. Ние до пред некоја година немавме ни податок колку пациенти на диализа имаме, па нагаѓавме. За среќа од пред две години веќе овластениот координатор за реалниот регистар на Европската асоциација за диализа и трансплантација, професор Тојчева, сите и испраќаме ние податоци и таа ги собира и ги доставува до ЕДТР, каде што после неколку години пауза, ние повторно сме на таа листа и во нивните статистички извештаи кои ги објавуваат и ние можеме да кажеме нешто за пациенти на диализа, трансплантирани пациенти и пациенти на протеална диализа. Меѓутоа, да бубреж заболување како систем многу, многу тешко може да се зборува. Од тие причини Дружењето Нефрон иницира овај национален реранен регистер, каде што ќе се пријават сите бубрежни болести од детството, се разбира, до возрастните, и отварање на мрежа нефролошки амбуланти, која е за среќа и за наша радост прифатена веќе од концесионерите кои ги има центри диализа и кои барем вака официјално, неформално изјавуваат дека тие би прифатиле да има нефролошки амбуланти без државата да вложи денар и во опрема и во кадар и во овај само да се мрежат. Е, тоа веќе би имале некој систем на податоци кој што би вредел како за пациентите, така за државните авторитети, пред се фондот за здравство, кај што би можел да планира буџети, би можел да предвиди колку в година ќе дадат нови пациенти на диализа, кои се скапи, секој пациент на диализа некаде троши годишно околу 15.000 евра. Така да би им се дало шанса на пациентите уште пред да стигнат диализа да изберат третман. Кај нас над 99, да наречам, посто пациентите кои ќе дојдат до диализа идат во акутна фаза и мора да прави диализа. Вие нема пред тоа ретко кој му објаснал дека има избор да прави перитонална диализа, така наречена стомачна диализа, трансплантација, дали има во фамилијата некој, ама пред да стигне диализа и да се направи пред преемптивна трансплантација, тоа се случува, за жал, многу ретко кај нас. Секако дека Сдруженијата на бубрежно болни граѓани Нефрон функционира со цел да се подигне свеста и да се помогне на бубрежно болните граѓани. На вчерашниот ден, каде што секако се одбележуваше светскиот ден на бубрегот, вие на луѓето им делевте флаша вода и флаери, каде што секако можат да се информираат и дополнително за сето она што треба да го знаат кога станува збор за бубрежните заболувања. Може ли некако еве на гледачите на телевизија 24 да им кажеме како би можеле во текот на животот да превенираат бубрежни заболувања и што оно што треба да внимаваат во секојдневниот начин на живење? Едва га ние традиционално за секој одбележување на светскиот ден на бубрегот, кој има секоја година посебна фокус тема, ова година дебелина на бубрезите,
минатата година беше децата и бурбужните болести, пред тоа беше висок крвен притисок, па диабет и така натака, и така натака. Традиционално штампаме многу едноставни флаери кои се во кои го опишуваме, ја опишуваме фокус темата и кажуваме начини како доколку сакаат поголеми информации пошироки да се обратат до канцеларијата на Нефрон, која е сместена наспроти овај градската болница хирушка во старата зграда на Социјалистичкиот сојуз, така ја викам, нели? И овај на тој начин се обидуваме да воспоставиме во рамки на нашите можности, бидејќи Сдруженијето Нефрон е навистина скромно сдружение со некој занемарлив буџет, дори може да не верувате кој кафа е годишниот буџет, но и тоа правиме напори со волонтери, со колеги кои се ангажираат, со професор Спасовски од клиника на нефрологија, професор Тасич од детска клиника, со уролозите и така, со сите професионални сдруженија имаме одлична соработка и најмногу од се има подршка од медиумите, за среќа наша. И до сега мислам дека ние сме обстанали благодарение можеби и на медиумите, бидејќи проблемите кои ќе ги наметните вие, веднаш се секоја се сукобуваат со одредена гарнитура која е на власт. На жал. Секоја што го мејтоа проблемот тој. Ние не викаме дека го створите вие проблем, мејтоа проблемот тој и бараме решение. Начин како да се реши, односно нудиме многу често решение. Како што понудивме, понудуваме сите овие години. Инаку, околу превенцијата, како и за целата здравствена состојба, како е тоа, постојат неколку правила. Ние ги крстиме 8 златни правила. И тоа се активност и вежбање, вие тоа најдобро го афирмирате преку ваши емисии, нели? То форма така да се. Последнија редовно да се контролира шекерот во крвта како доминантна причина за хронична бурлична болест и кај 40, над 40% од пациенти кои се на диализа имаат шекерна болест е причина за одењето на диализа, на прво место диабетоте, порно беа воспаленија разни пилнефрити, гломерулонефрити, нато сега е диабетот. На второ место е хипертензијата и крвниот притисок. Значи честа контрола на крвниот притисок и регулиране, само контрола. Ние може да контролираме да вие 180-190 и да викате да го контролираме. Го мерам, ама не само мерење, него треба и контрола и така натака. Да се внесува здрава храна, нели тоа познато сите гледам медиуми. Се стремиме кон тоа. Да, броедено на што ние минатата година го кажувавме да се започне денот со чаша вода, бидејќи една од причините, една од главните функции на бубрезите е стварање на рамнотежа на водата во нашиот организм. Да не се пуши, да не се земат лекови на своја рака, ова е многу битно прашање, бидејќи кај нас многу... на своја рака зимата. За жал така е, особено сега кога почнува по, не знам, бензински пумпи така натака се дават, особено не антиревматици, бидејќи се може да бидат фатални за човек веќе што има оштетени бубрези, али со нив може да се живее цел живот. Меѓутоа антиревматици не се одветно давање така натака, може да ја од една хронична бубрежна болест која е рамнотежена, да ја пореметат балансот и да влеза во акутна фаза, каде што одма ќе ви потребно лекување со диализ. Антибиотици со така, со докторите често пати разговараме, особено на ниво на матични лекари, дека има лекови кои треба внимателно да се даваат, антибиотици, гентамицини, амикацини и така натака. Така да, премногу камчиња во мозаикот се кои треба да се хармонизираат и треба да се води сметка за се и зашто. Така. Спомнавте на почетокот пред разговорот, накратко рековте дека честопати се случува луѓето да не знаат дека имаат некој бубрежно заболување, да немаат никаква симптоматологија и да отидат директно на диализа. Како би можеле, ете, да го спречиме тој момент, како би можеле навреме да откриеме и да се лекуваме навреме со цел да не стигнеме до диализа? За жал, таква е реалноста и она што ние инстиравме долго време за активен пристап на здравствениот систем према луѓето, не луѓето да имаат болка па да допојат на доктор, тоа е, ние сме стречени кога човек има болка, како доктори. Што знаеме дека имаме некој пат не води. Бидејќи кога нема никаква симптома, ова болест спаѓа во групата тивки болести или асимптоматски болести, единствен начин е на едноставен
Значи, со едноставно давање на, на крв, лабораториска, и со давање на мокраќе. Во мокраќе или во урина се испитува дали има протеини таму или црвени крвни зрнца, во крвта се испитува креатининот. И врз основа на, на една математичка формула, точно секој матичен доктор може да процени колку е, колка е функцијата на, на бубрезите, или колку е намалена функцијата на бубрезите. 100% е нормална на вредност, треба да биде, мето колка, колку е намален. Особено, ако го знаеме фактот, кај возрастните дека на 40-та година, секоја година по 1% се намалува бубрезна функција, затоа кај оние луѓе кои се на 6-65 години, особено тие, им се канифе, ако е 10% во општа популација, од 100 луѓе кои ќе изброите, 10 имаат бубрежна болест, некој, некој стадиум. Бити таа бубрежна болест има 5 стадиум, не, не блегува веднаш там. Меѓутоа, тие први 3-4 стадиуми се неми, немаат симптоми. Така да, единствен начин е активен пристап, и драго ми е што, што нашиот здравствен систем во фондовскиот пакет направи овај обавезна проценка на бубрежна функција на ниво на матичен лекар, така да еднаш годишно секој пациент, доколку се разбира оди на, на, на матичен лекар, да, дека секој пациент има право и да знае и да праша за, за, за состојбата со, со неговите бубрезни органи. Така, уште нешто сакам да кажам, кога збориме за, за повозрастни, повозрастни така имаат оштетена бубрежна функција и намален процент на бубрежна функција. Меѓутоа, повозрастните или постарите имаат проблеми, кардиоваскуларни проблеми, дали артерии снимаат, дали компјутери прават почесто, и тие се контрастни методи. Апел до рентгенолозите наши, кои добро долни сигурно тоа го знаат, меѓутоа многу внимателно со контрастни методи кај овие пациенти, бидејќи контрастните средства кои се лачат преку бубрези, може исто така како и антибиотици кои се нефротоксични, и антиароматици да ја влошат ова состојба. Имаме уште малку од денешниот разговор на оваа тема, но веќе имаме и гледачна линија. Ова е последниот за денешниот разговор со доктор Любенко Трпеновски, кој ни се јавува. Добар ден. Добро утро, овде е Васко на телефон. Повелете, во програма сте. Поранешен пациент на диализа, сега трансплантиран. Поздрав за докторот. Поздрав. И раноста негова со професорот Спасовски исто. Па што може да кажам? Ја исто така завршив на диализа, случајно, значи немаше никакви болки, ништо, отида само на контрола и видовме дека креатининот мој во крвта е 850, и тоа веќе беше знак дека мора да се одиме диализа. Значи за мене единствен начин за да се да има повеќе контроли на овие систематски прегледи на работа што ги имаме. Само проблем е тоа што има основни кој ќе дадеме крвна, или основните параметри ги даваат, нема протеинурија во тие испитувања, нема креатинин. Значи, етино, тоа би било, нели, кој би идеал систематски, да има тие работи да се изгледат. Ви благодариме за јавувањето и секако за ова кое што го кажавте, секако дека доколку го нема во пакетот, мора да се најде начин, затоа што може многу да се помогне на луѓето. Апсолутно. Ево ви еден исклас на еден паталец. Што се вика, човек што доживал све, да стигне до диализа без да знае, типичен пример, значи, без симптоми, само проверувате, вика, 150 креатин, мора да се прави диализа. И за среќа негова, што се трансплантирал. И мислам дека она што, вака со голема почит према, према пациентот го, го кажа, ние веќе имаме овај допис да оние кои ги регулираат систематски прегледи, бидејќи систематски прегледи прават приватни фирми најчесто, или многу често и така, и да поминат поевтино, некој пакет ќе направат таму крвна слика каква ти е и толку. Меѓутоа, многу е битно за овие хронични болести, диабет, крвен притисок, хипертензија, хронична бубрежна болест, треба минимум да се детектира или дефинира минимум пакет за систематски преглед. Тогаш би направили уште еден чекор понатаму. Меѓутоа, на ниво на матичен лекар, ова е сигурно дефинирано, и со Фондот здравство сме разговарали по долго време и се убедивме дека треба се направи тоа нешто. Порано имаше зашто проценка на кардиоваскуларни болести, сега е проценка и пријава на хронична бубрежна болест или хронична бубрежна инсуфиценција. Доколку се јави, треба да се
пријави како така назад на болест. Најважно е свеста кај луѓето да работи и самите тие да знаат дека редовно мора да се прават контроли за да се превенираат работите, да не се дојде до крајниот стадиум кога веќе не може да се превземат од редени акции со кои што секако ќе се спречи понатамошен развој на заболувањето. Доктор Тапелински, ние тука некаде дојдовме до крајот на времето предвидено за разговорот со вас, но секако дека имаме уште многу теми на кои што би сакале да разговараме, се со цел да им помогнеме на граѓаните на нашата земја да се информираат навреме за заболувањата и превенциите кои што треба самите пред се да ги прават. Ви благодарам и вам. Се надевам дека ќе се гледаме. Се надевам дека ние во Нефронот обележуваме две главни манифестации. Едното е Светски ден на бубрегот со фокус тема и една од поново време сме вклучени во одбележувањето на Европскиот ден на органодарителство. Трансплантацијата ни е нас иден предизвик и сегашен се разбирам и тоа тука уште многу работа треба да се направат и се надевам дека ќе ни помогнете и вие како и сите колеги ваши од другите куќи да тоа го истуркам и да добие соодветно место во нашето општество. Така, значи повторно ќе се видиме набрзо, ќе ни бидете гостин во Македонија денес. Ви се заблагодарам уште еднаш за вашето гостување и секако со овие емисии јас верувам дека ја будиме свеста кај луѓето, кај гледачите со цел навремено да вршат прегледи и навремено со цел навремено да ги откријат болестите кои што можеби не дај Боже ги имаат. Точно, овие се теми кои се надпартиски, надетнички, над се, општо човечки и да не ги заборавиме најважните работи во нашиот живот. Точно. И да не заборавиме да внимаваме на нашето здравје. Докторе, ви благодариме за гостувањето. Ние продолжуваме понатаму. Секако во 11 часот следува уште една анализа со колегите од информативната редакција на телевизија 24, а во 12 часот повторно се враќаме со нови содржини, со нови гостувања, секако со теми кои што веруваме дека ќе го задржат вашето внимание.